Преку посредување да се смират тензиите во земјава, побараа денеска представниците на македонските бугари Ѓорги Трендафилов и Љупчо Ѓоргиевски од шефот на македонската дипломатија Бујар Османи. Ова барање следува бидејќи, како што му појаснили на Османи, во експлозивна атмосфера не било возможно да се донесат квалитетни политички решенија што се во интерес на граѓаните на Македонија. Според Трендафилов, средбата со Османи била продолжение на разговорите во Брисел, каде представници на македонските бугари на средба со представници на Европската Унија неодамна се пожалија на дискриминаторски однос кон нив во Македонија. Известивме за содржината на разговорите со Еврокомесарот за проширување и добрососедство Вархеј и со неколку политички групации застапени во Европскиот парламент, кои ќе се обидат на со нивните политички истомисленици и групации овде во Македонија, значи конзервативната, европските народни партии и прогресивните социјалисти, да се обидат да помогнат да се смират тензиите на релација Скопје-Софија и во една порелаксирана атмосфера да почне да се спроведуваат одредбите и од спогодбата од 2017 и од така наречениот француски предлог за Македонија во периодот октомври, кога треба да биде објавен извештајот за напредокот од Европската комисија, да може да ги отпочне, официјално да ги отпочне преговорите кон крајот на оваа година. На прашање на телевизија 24 во однос на извештајот од Советот на Европа дека нема систематска дискриминација во земјава, Трендафилов кажа дека негово право е да не се согласи со тоа. Јас се уште не сум го видел извештајот од Советот на Европа. Колку што знам од медиумите, станува збор за дека не постои системска дискриминација. Моје право е да не се согласам со таа констатација, но тоа не е нешто што треба да се да биде топ тема на нашата активност. Велам дека нашата активност ќе биде колку што е можно повеќе да придонесеме да се релаксираат односите меѓу официјално Скопје и официјална Софија. Во меѓувреме истекува рокот за усогласување на имињата на бугарските клубови во Македонија. Дружењето од Охрид Цар Борис III има поднесено барање до Централниот регистар за промена на името согласно измените во Законот за Сдруженија и Фондации. Од Културниот центар Иван Михајлов од Битола пак, на ден пред истекот на рокот, се уште нема доставено барање за измени. Од Централниот регистар потврдија дека на 10 февруари е доставен допис со барање за усогласување на работата на Сдружение за афирмација на културните вредности на македонските бугари Цар Борис III Охрид и дека постапката е во тек. Според постоечката легислатива, доколку двата клуба не го сменат името, треба да заседава владината комисија и да донесе став, што потоа треба да биде доставен до Министерството за правда и врз основа на тоа министерот да донесе одлука. Доколку одлуката е негативна, сдружението треба да биде избришано од Централниот регистар.